Почитувани, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија со навремени и ефикасни мерки го штити стандардот на граѓаните од ценовните шокови во време на светска економска и енергетска криза. Пакетот од 26 антикризни мерки вредни 400 милиони евра обезбедува повеќе пари кај граѓаните, пониски трошоци и помош за домашните компании. Со намалување на маржите во комбинација со мерка на 0% ДДВ за основните прехрамбени производи, цените на основните прехрамбени производи, како лебот, млекото, брашното, маслото, јајцата, шеќерот, месото и оризот, остануваат стабилни. Со усвоените измени и дополнувања на законите на ДДВ и за акцизата во Собранието, намалени се цените на нафтените деривати и горивата за транспорт. Благодарение на овие антикризни мерки, цената на горивата кај нас се намалуваат, додека насекаде во регионот таа расте. Бензинот БС 95 сега е намален за 6,5 денари, а дизелот за 9 денари. Преку одговорен пристап го штитиме стандардот на сите категории граѓани. Околу 330.000 пензионери за месеците април, мај и јуни ќе добијат дополнителни ваучери од по 1000 денари месечно, а исти вакви ваучери ќе добијат околу 36.000 домаќинства приматели на гарантирана минимална помош. Истовремено, важно е да се напомене дека во пакетот антикризни мерки особено внимание е посветено на мерките за одржување на ликвидноста на компаниите и на финансиска поддршка за фирмите преку Развојната банка. Почитувани, и во време на светска криза, како одговорна партија, продолжуваме да работиме на мерки и политики што го штитат стандардот на граѓаните и обезбедуваат стабилна економија. Благодарам.